Почитувани медиуми, почитувани граѓани на Општина Росово, како и секоја година, така и ова, на истекот на двете години од мојот избор за градоначалник, ги сумираме резултатите и ги презентираме пред вас како отчет за сработеното и исполнување на програмата која беше направена за наредниот период од 4 години. Задоволство е да се каже дека од ветените 70 проекти, 40 се комплетно реализирани, а 30 се во тек или се во завршна фаза. Постојат и проекти кои не се во програмата, а се направени, а не е мал бројот. Она што е направено во овие две години се гледа и е веќе ставено во служба во интерес на вас граѓаните. Јас нема да зборувам за она што е направено, туку за она што во наредниот период ќе се направи, односно она што во наредниот месец ќе почнеме да го реализираме и здравје да го завршиме до крајот на ова година. Овој месец ќе започнеме интензивно со изградба на резерварот за водоснабдување од 250 метри кубни вода за населените места Росоман, Рибарци и Манастирец во вредност од над 4 милиона денари. Ќе започнеме со реализација и на следниве проекти. Локалниот пат Сирково-Росоман, приклучувајќи се кон автопатот или брзиот пат за Прилеп во вредност од над 20 милиони денари. Ќе почнеме да правиме и фасада во основното училиште Пере Тошев со вредност од над 1 милион денари. Ќе почнеме со изградба на тротоари во повеќе населени места низ Росоман и низ другите населени места, како и правење, односно асфалтирање на повеќе улици низ сите населени места во општината. Исто така, ќе биде пуштена во овие месеци и новата физкултурна сала, но и новото подрачно училиште во село Паликура, а реновирано и подрачното училиште во село Трстеник. Предвиден е нов урбанистички план за Росоман, како и ред други активности кои ќе го подобрат квалитетот на живење на нашата општина. Во оваа прилика, морам да изразам огромна благодарност на владата на Република Македонија, предводена од нашиот премиер господинот Никола Груевски и од ВМРО-ДПМНЕ за разбирањето и големата помош према малите општини, а се со цел да се постигне што повисок стандард на живење. Нашата работа на исполнување на овие проекти кон нивна изградба и представување од идеи во готови градби, нека биде гарантот дека за оваа година се она што ќе го ветиме, ќе го реализираме и ќе го пуштиме во употреба. Да сте живи и здрави!